Дедовиот дедо. Детска радио игра од Светислав Рушкуц. Ех, уште го нема. Ќе дојде, не грижи се. Татко ти отиде на станица по него. Добро, мамо, а каде живееше досега? Па ти кажав, на брод. Беше капетан. А сега веќе не е? Сега е пензионер. Ех, штета. Ќе бев единственото дете во улицава кому дедо му е капетан. Еј, Златко. До денес воопшто немаше дедо, а сега веќе сакаш и да е дедо и да е капетан. Мамо, мамо, а дали дедо ми е стар? Па, веројатно. Не знам сигурно, никогаш не сум го видела. Ни татко ти не го видел, барем едно дваесетина години. Па тогаш тие не ќе се препознаат. Ќе се разминат и дедо ќе се врати од каде што дошол. Не, нема каде да се врати. Неговиот брод веќе исплови со нов капетан. Меѓу другото, дедо ти ја има и нашата адреса. А дали дедо засекогаш ќе остане кај нас? Да. Кај нас ќе живее и кај нас ќе се храни? Да, и ќе си игра со тебе. Ќе одите на шетање, в театар и дедо ти ќе ти раскажува приказни. Мамичке, мамичке, да знаеш само колку нестрпливо го очекувам доаѓањето на дедо. Ама, каде ли се задржал толку? Сигурно луѓето од неговиот екипаж му приредиле свечено испраќање, па малку ја продолжиле прославата во некоја пристанишна крчма. Добро, зар екипажот му е поважен од мене? Златко, Златко. Па дедо ти со тие момчиња е заедно скоро 40 години. Со нив ги крстосувал сите светски мориња и океани. И за целото тоа време дома бил само два пати. Кога се женел и кога тргнал син му на училиште. И тато потоа никогаш не го видел. Никогаш. Освен тогаш кога имал 7 години. Мамичке, мамичке, а дали, мамичке, дали дедо ми воопшто и постои? А какво е тоа прашање сега? Па, кога тато го видел само еднаш, тогаш како и да не постои? О, не биди смешен. Дедо ти е еден стар морски волк кој немал време да навратува дома. А сега е пензиониран и ќе се смири кај нас. А ако некогаш се предомисли, ако се врати пак на море? Нема. Тој мораше да го остави морето, зашто од многуте води кои со години го плиска се разболе од ревматизам. Така се случи и со неговиот дедо. Со чиј дедо? Со дедовиот дедо. Твојот прапрадедо. И тој пловел по морињата и океаните, а сега живее во некој сув и топол крај на светот. Кој ќе го знае каде? Е, тој е сигурно страшно стар. Прастар. Би можело да се рече прапрастар. Тоа е дедо! Деденце! Тоа е дедо! Деденце! Деденце! Сигурно е дедо. А кој е овој? Тато, овој е... Ти реков да ме ословуваш само со капетан. Да, капетане. Овој е Златко, мојот син и вашиот внук. Здраво, копнено глувче. Здраво, деденце. И за тебе важи истото, капетан? Да, да, капетане. Добро ни дојдовте. А која е оваа убавица? Ама, ама, татко... А, тато, ова, капетане, тоа е Марица, жена ми, мајка му на Златко. А, да, здраво. Па повелете, раскомотете се. Да, благодарам. Каде е мојата кабина? Да се истоварам и да ги сместам алиштава. Што? Што каде е? А капетанот прашува каде е неговата соба. Е, јас ќе му ја покажам на дедо. Ова на капетанот, неговата соба. И малечок, не ми се петкај под нозе, да му се плукнам на стоте ајкури ни перки. Гледаш, има овде и постари почин од тебе. Нивна должност е да ме известат каде е капетановата кабина. Златко, Златко, немој да го лутиш дедо ти. Не го лутам. Еве, капетане, Да. Ова е вашата соба. Убаво ја уредивме. Купивме нов мебел. Да, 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 што е ова? Тоа? А тоа е кревет. Ма што ќе ми го тоа копнено чудо во мојата кабина? Па, мислевме... Што? Сакавме да ви биде што поудобно. Видете колку се меки душеците. Сонцето ваше! Зар јас ви личам на некаков копнен пичвириќ, на мекушав кој и мамино галенице? Веднаш фрлете ги в море тие перничиња и душеци додека не сум ве испратил за појадок на икулите. Да, јас ќе спијам како и досега по морнарски. А сега, да, заковајте два клина на нив да ја обесам висечката постела. Каде да ги заковаме? Кај прозорецот. Кај прозорецот, а креветот веднаш тргнете ми го пред очи, веднаш, веднаш. Да, да. Гледам. Златко, изнеси ја постелината. Еве сега. Ајде, ајде, побрзајте, побрзајте. Ајде, побрзајте. Еве, еден ќе заковам овде. Ајде, ајде да видиме. Ајде, побрзајте, губете се од мојава камина. Златко, изнеси ги овие штици. Еве уште еден. Еве. Готово ли е? Готово ли е тоа? Готово. Ајде, ајде сега, напуштете ја кабината. Ви пожелувам убаво да се сместите и пријатно да се чувствувате. Да, тоа е моја работа. Излегувајте. Да. Тато. Тато. Молам, Златко. Тато, дали е ова мојот дедо? Какво е тоа прашање? Се разбира дека е дедо ти. Ама каков е тој дедо? Тато, другите деца имаат сосема инакви дедовци. Но тие немаат дедовци капетани, Златко. Е, јас сакам што тој дедо е капетан, но повеќе би сакала да е малку и обичен дедо. Ете така, половина на половина. Тогаш веќе би разговарал со мене и би си играл. Е, овој само вреви, само вреви. Дедо ти е заморен од патот и затоа малку е нервозен. Ќе видиш. Подоцна ќе се спријателите и ќе биде како што се и другите дедовци. Добар е овој дедо. Само треба да се привикне на копно. Маричо! Маричо! Златко, Златко, ете веќе те вика. Маричо, каде си да му пукнам во сто ветришта? Еве ме, еве ме, веднаш! Повелете, деденце, ова, капетане. Немој друг пат два пати да викам. Кога ќе те викнам, има веднаш овде да ми се исправиш брзо и побрзо од самиот ураган. Јасно? Јасно. Донеси ми рум и јави во кујната да сварат кафе. Јасно? Јасно. Ајде. Мамо, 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 тато, капетанот бара рум и кафе. Рум? Па ние немаме дома рум. А има малку, така околу 100 грама. Денеска правев рум торта, па ми остана. Златко, однеси му го на дедо ти ова шишенце. Добро. А кафето сега ќе го сварам. Повелете. Да. Повелете, дедо. Капетане. Што е тоа? Да води се во 300 прокријомчарени шишиња виски? Па тоа не ми е ни за еден зап. Кога ќе ти речам да ми донесеш рум, тогаш донеси ми едно шише рум. Па немаме повеќе. И ова останало од рум тортата. Да, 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 да. Не ми се потсмевај, копнено глувче, зашто ќе те обесам за главната катарка заедно со тортата да ги плашиш галебите. Каков е тој брод без рум? Веднаш најди ми едно шише рум, па ако треба, од утробата на икулите да го извадиш. Да, да, капетане. Мамо, мамо! Што е, Златко? Мамо, капетанот бара едно шише рум. И рече, знаеш што рече? Рече дека ќе ме обеси на главната катарка за да ги плашам галебите. О, Господе. Дедо ти се шегува, но одам да му купам едно шише рум. Леле, каков е тој дедо? Морнар седи на катарка горе, му се руга тој на барба Јоле. Капетане, море ти си ула, бродот како пијан ти се лула. Капетане, море ти си ула, бродот како пијан ти се лула. Капетанот одговор му дава: ти си ула, в затвор да те става. Краси ми од рибино масло, бродот ќе се лула јасно. Пијан си ми од рибино масло, бродот ќе се лула јасно. Капетане. Што бараш? Капетане. Што бараш? Да поразговараме за Златко. Не ми го споменувај тоа копено лигавче. Ама Златко двај дочека да дојдете. Најпосле зборуваше тој. И јас ќе имам дедо како другите деца. Кога неќете ни да го погледнете, постојано само викате на него како тој да е член на вашиот екипаж. Да, да, никогаш ништо не прави како што ќе му наредам. Но ни вие ништо не сте направиле што ќе по негова волја. Ајде, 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 не шегувај се со несолени шеги, зар јас не му да му угодувам? Би требало малку да поиграте со него, да му раскажувате. Јас да си играм? Јас да раскажувам приказни, а? Не лутете се, сакав само да... Ајде, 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 излегувај од мојата кабина. Излегувај, излегувај! Што сум јас? Играчка, а? Негователка? Оди си, оди, тргни ми се од пред очи! Ни вие не ќе се здодевате, а ќе го зарадувате Златко. Ајде, жими Нептун, овие се улави. Би требало сите да се фрлат под палубата. Ха, иди, иди. Маречок! Маречок! Молам, повелете. Така, значи, а? Со сила сакате да ме престорите во дедо. Да, деденце, сакам да ми бидете дедо. Слушај, Маречок, запомни еднаш за секогаш. Јас сум капетан и кој сака да се дружи со мене, мора да го испече морнарскиот занает и тоа добро да го испече, да? Да, капетане. А ти дали сакаш да станеш морнар? Јас? Да. Па сакам. Сакаш? Тоа е добро. Во нашата фамилија сите биле морнари. Сите ти велам, освен татко ти кој се одроди и стана она што не му личи на син на еден морски вол. Но тато е возач на камион, вози друмски крстосувач. Да, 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 не му го оставај тоа гордо поморско име на проклетиот копнен сандак на тркала. Добро, дедо. А ти, капетане. А ти, ако сакаш да станеш морнар, од утре ќе почнеш да ми ја уредуваш кабината, да го чистиш подот, да ми набавуваш рум и да ми вариш кафе. Јасно? Јасно. Е, добро. Да. Пиеш ли, а? Јас? Да. Не, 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 не пијам. А, мораш да пиеш, морнар без рум во гушата не е морнар. Јасно? Не, па ќе ми биде тешко. Ти не си за морнар, да, веќе го гледам јас тоа. А умееш ли да се карташ? Не. Не умееш? Мораш да научиш. Добро, добро. А знаеш ли да пееш? Знам. Во училиште учиме многу песни. Е, ајде, запеј една, ајде, запеј една. Ајде. Лета ла пчела, лет, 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 околу еден шарен цвет. Да, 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 не таа, не таа. Испеј ми некоја морнарска, морнарска некоја. Е, па, морнарска не знам. Мораш да научиш. Ајде, пеј со мене сега. Морнар седи на катарка горе, му се руга тој на барба Јоле. Ајде сега со мене, ајде сега, ајде, ајде. Морнар седи на катарка горе, му се руга тој на барба Јоле. Ете, види, убаво се натаму, види се. Капетане море, ти си ула, бродот како пијан ти се лула. Ајде сега заедно. Капетане море, ти си ула, бродот како пијан ти се лула. Ете, види колку убаво знае да пееш, а? Тоа е песна. Капетане море, ти си си ула, бродот како пијан ти се лула. Капетане, море ти си ула, бродот како пијан ти се лула. Капетане. Е? Капетане. Што е пак сега? А пак за Златко. Е, можам да те израдувам, да малиот напредува, напредува. Така, ајде, ајде, во негово здравје. Не пијам рум. Треба да пиеш. Треба да пиеш, румот дава сила, ги зајакнува мускулите и го проветрува мозокот. Не, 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 не пијам. Е, ако нејќеш, не мораш. Е. А што сакаш, а? Да ви кажам дека Златко не се разделува од картите. Тоа е добар знак, добар знак. Но малиот уште треба да учи. Да му се лепат картите за прсти, да ги чита како буквар. Но тој игра карти со децата и нивните родители се лутат. Што ме интересира тоа мене? Но и јас се лутам. Слушај ти, копнен кит. Па ако има овде некој да се лути тоа, тогаш сум јас. Сакам само на Златко да му бидете дедо, како и други. Е, нејќам, нејќам. Не знам да бидам како другите. Јас сум стар морски волк кој научил да плови по морињата, да ги чита картите и да потупнува низ заби. Дали дедо ми нешто друго ме научил, а? Не, зашто тој исплови од пристаништето и исчезна. А јас тоа морско животно никогаш не сум го видел. Можеби само сум ја сретнал ајкулата која ги оголела неговите кости. Па зар вие не знаете? Вашиот дедо е жив. Што дрдориш? Што жив е, жив, го дознав тоа од еден морнар кој некогаш пловел на неговиот брод. И каде ги крпел ка своите шугави денови тој старец, а? Некаде во Сахара. Го грее грбиштето на жешкиот песок. Е, во негово здравје мораме да се напиеме. Ајде, здравје. Бар музика слушам и цигари пушам. Грицкам сенки, гриц, гриц, правам смешен виц. Грицкам сенки, гриц, гриц, правам смешен виц. Златко? Какво е тоа однесување? Златко, дојди ваму. А, не, не, немам време, татенце. Морам со капетанот да испушам едно луле тутун. Што? По ѓаволите? Зар ти пушиш на луле? Капетанот вели дека тутунот во цигарите е премногу мек и оти вистинскиот морнар пуши само на луле. Од сега веќе нема ни да пушиш, ни да пиеш, ни да играш карти. Да, но капетанот вели дека ќе станам добар морнар само ако научам да смукам, пувкам на луле и да чешлам карти. Е, ќе го нема ни капетанот. Како? А како ќе бидам јас без дедо? Па одвај дочекав да дојде и одвај научив да цврцкам и да мафтосувам и сега... Господе, Господе, ова дете веќе е изгубено. Ќе се ослободи тоа од тие пороци, штом ќе се ослободи од лошото влијание на она морнариште. Ама јас го сакам дедо. И треба да го сакаш, но додека тој не почне да се однесува како вистински дедо, ти не можеш да бидеш негов внук. Јас не ќам ни чај со рум, ни тутун, ни карти. Но морав на сето тоа да се навикнам, зашто дедо не ќе ме примеше во друштво. А сите имаа дедовци. Па и јас морам да имам. Дедо не е виновен што не знае да биде дедо. Кутро, мое дете. Сакаш ли лимонада, Златко? Па сакам. Сакам и лимонада, и колачи, и џвакалче. А го сакам и дедо. Да, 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 мораме нешто да преземеме. Додека тој Јоле беше морнар ерген, тој голем, не се бањал в леген. Никогаш тој голем, не се бањал в леген. Се бањаше само ѓавол да го дави. Еднаш во три лета без сапун да стави. Еднаш во три лета без сапун да стави. Добар ден, добар ден, соседе. Добар ден, а кој сте вие, а? Ваш сосед, дедо му на Желјко. А, што барате? Па, дојдов да се запознаеме, да си поприкажеме малку. Јас не иќам да прикажувам. А ние двајцата би имале да разговараме за многу работи, на пример, за внуците. Јас немам внук, немам. Ми забранија да имам. Да. Ми забранија. Ау, ви забраниле. Да, сакате ли да се напиете на чашка? Не, не, јас не пијам. Знаете, стомакот, киселини. Киселини. Да. Кисел. На здравје, на здравје. Благодарам. Што да правиме, во нашите години и стомакот сака да затаи понекогаш, не? Мојов ништо не му е и ништо нема да му биде, може и камења да свари. Што ќе правите? Навика. А, дали е тоа сѐ што сакавте да ми кажете? А, не, тоа да, да, да. Да, знаете, всушност чув дека не умеете да бидете дедо, па дојдов да ви дадам неколку корисни совети. Не ми се потребни вашите вошливи совети. Ако не ме сакате ваков каков што сум, шалам. Јас не иќам да се менувам и баш ми е преку стегнатиов кајш. А, грешите, грешите. Да бидете дедо, знаете, воопшто не е тешко. Јас го земам Желјка в скут и му раскажувам како беше кога јас бев мал. И Златко сигурно ќе сака да му раскажувате така, па. Да, би можел да му раскажувам за убавиците од Хонолулу и за тепачките во Сиднејското пристаниште и за сите. Не, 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 такви нешта дедото не треба да му раскажува на внукот. Е, тогаш ни ние нема што да разговараме. Адио. Вие сте, знаете, едно непоправливо старо морнариште. Никогаш вие нема да бидете дедо на свое место. С Богом, с Богом. С Богом. Копрена краставица. Кога барба Јоле пловеше по светот, најдобро му беше крај чоканче пето. Најдобро му беше крај чоканче пето. Да. Здраво. Е, нека оди село сто громови. Кој е? Јас? Кој е тоа? Јас. Јас сум јас, ти си ти, тој е тој. А ти си? Вук Коњовиќ, пензионираниот чувар на зоолошката градина. Твој сосед и дедо на Бранко. Уште едно деденце. Што бараш? Ништо. Да поседам и да се напијам некоја во друштво. А, кој те испрати, е? Кокша. Кокша ти е татко? Не, твојот син. А и ти дојде да ме превоспитуваш, е? Мораш да признаеш дека син ти не се обратил на погрешна адреса. Е, само таа работа не ќе биде ништо. Зошто? Е, јас досега сум дресирал безброј диви животни, не знаело кое од кое е поопасно. А јас и попаметни чувари сум надмудрувал. Ти многу се правиш важен. Но попаметно ќе направиш да го фатиш внук ти за рака и да го одведеш во зоолошката градина. Детето нека научи нешто и нека се разонади. За да види животни не му треба да оди во таа твоја градина. На улица може да гледа коњи, по покривите мачки, ако баш сака да види волк, те гледа тебе, кога веќе ти ставиле такво име. Глеј, глеј, ти за тоа имаш поима. А јас мислев дека на твојот хоризонт нема ништо друго освен карти и рум. Ајде, ајде, нали ми. Нали. Знаеш, почнува да ми станува криво што си ти само еден копнен двоножец. Да не си таков, со тебе би можел човек да разговара. Знаев дека ти ќе попуштиш, знаев. Што велиш? Денес ти е криво што сум копнен двоношец. Утре ќе заборавиш дека не сум морнар, задутре ќе дојдеш во зоолошката градина, а потоа во градината ќе го доведеш и својот внук. И така ти убаво, братче мое, малку по малку ќе почнеш да се шеташ и на подолги патеки, ќе му раскажуваш приказни на внукот, ќе одиш в кино, в театар и ќе научиш да бидеш дедо. Ќе научиш. Џабе работа, соседе. Ништо нема од тоа. Правеше сметка без крчмар, а крчмарот сум јас. Е, тврдоглав си како нилски коњ. Но внимавај, ќе се најдат и потврдоглави од тебе. Ти само уживај. Уј, ја, само си го губев времето со тебе во празни разговори. Здраво, здраво. Браво! Среќно ти одење! Седнал морнар на брод нов, па отпловил за Глазгов. В Глазгов тој мачка лови, за Германија оттамо плови, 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 плови. Тропалце му дале тие, Грција сега пие, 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 пие. Грција дождот не му коди, в Италија патот оттаму го води, в Неапол тој доби шуга, сега плови в земја друга, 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 друга. В Неапол тој доби шуга, сега плови в земја друга, друга, друга. Добро, да му се плукнам во стопот на ти лаѓи. Што треба ова да значи? Е, а кој си ти сега? Сега јас прашувам, а ти одговараш. Зошто си се испршил како некоја осумоглавена камила? Каков е тој начин? Упаѓаш како целиот свет да е твој, уште ми поставуваш некои проклето глупави прашања. Бегај одовде додека не сум те пернал со ова весло. Е, тоа сакам да го видам. Ти да дигнеш рака на мене, жолтоклунец прекуморски. Што рече? Не седи на ушите. Јас немам обичај два пати едно исто да кажувам. Слушај, ти, дедиште, сврти се ти убаво налево круг и отстапи. Јас не сум отстапувал ни кога било густо, а со вакви пензионирани медузи се пресметувам со малиот прст. Е, сега веќе ми влезе вода во уши. А кога ќе почне водата да ми ги скокотка ушните окни, почнуваат да ме чешат и тупаници. А мене веќе цел месец ме чешкаат. Толку слатко би ти изнатепал, само да не си ми внук. Што сум ти јас? Внук. Тоа убаво да го запомниш. А, ти си ми дедо. Па од каде ти да се искрцаш на овој пуст остров? Дозволи ми јас малку да те пропуштам низ дланкиве. Е, ова го замеси оној друмски разбојник. И тој, и син му ми напиша: „Прадедо, о прапрадедо наш“, велат, „дојдете да го научите вашиот внук, поранешниот капетан Јоле, како да биде дедо.“ Па така јас по стари години тргнав преку две мориња и три копна, за да го воспитам внукот. Ти да ме воспиташ мене, стариот морски волк. И над волкот има волк, сине мое. А, како го замислуваш тоа да ме воспиташ, да му се плукнам во 100.000 невоспитани морски волци? Сега ќе чуеш, ќе ти кажам. Првиот час уште веднаш почнува. Јоле? Што? Јоле, не му се вели на дедо ти што. Туку молам, треба да го почитуваш дедо си, па тој ќе ти даде бомбони. Еве, дедо за својот внук купи бомбони. Повели, внуче, овие се сахарски бомбони. Остави ја, старче, оваа попуста работа. Што ќе ми се мене бомбоните? Дедо знае дека неговото внуче сака слатки работи, а внукот треба да рече: „Благодарам, деденце.“ Ајде, ајде, земи. А ги јадеш ли и ти тие проклети бомбони? Каде си видел ти дедо ти да јаде бомбони? За мене да има некоја чашка рум. Најпосле и ти да прозборуваш нешто паметно. Е, рум. Е, рум. Чекај. Е, ќе се напиеме по една во твое здравје. Е, внукот не смее да пие. За внукот јас донесов бомбони, а јас самиот ќе се напијам во мое и твое здравје. Што, што? Тоа што го чу. Е, мое дедиште, не можеш да ме запреш да не се напијам рум, макар и 100 пати да сум ти внук. И, ама си тврдоглав, како некоја пустинска лаѓа. Добро, ајде во твое здравје. Ај. Е, здравје. А сега да продолжиме. Ај. Ќе читаме некоја книга. Имаш ли некоја занимлива? Имам една, но вредна. Еве. Картите? Картите, што? Да изиграме една, ама ме чешат прстите. И мене ме чешат. А каков си ти играч? Оскубувам сѐ во круг од 100 милји. Е, баш сакам да ми излезеш на мајдан. Ајде, ајде, ајде да почнеме, а? Ајде, на, сечи. Сечи. Па добро. А? Но само едно делење. Едно делење, едно. Имаме и поитни работи. Не поминав толку долг пат за да се картам со тебе. Добро, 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 ајде, ајде, почнеме. Се карташе капетанот, капетанот, капетанот тиран. Се карташе Везден, Везден така, капетанот тиран. Се карташе капетанот, капетанот, капетанот тиран. А бродот му беше торпедиран, торпедиран. Што прават толку долго? Е, не оди тоа толку брзо. Прапрадедо првин мора да му објасни на дедо ти зошто е дојден и што бара од него. Ова беше добра идеја, да се доведе прапрадедото. Тој сигурно ќе успее да го размекне капетанот. И тогаш ќе имам дедо, вистински дедо. Највистинско вистински. И ќе си игра со мене, и ќе одиме на шетање, и ќе ми раскажува приказни. Сѐ, сѐ. И одвај чекам прапрадедо да го научи дедо да биде дедо. Од каде, од каде, каде? Чекај, чекај, Што чекај? Што станува, да? Не обрнувај внимание. Дедото и внукот разговараат. Излегувај! Излегувај, ти мене да ме лажеш во играње карти, а од каде на каде, кај тебе четири кеца? А од каде ти се тебе четири дами? А? Објасни ми го. Не, нема јас тебе што да ти објаснувам. Не иќам веќе ни да те видам надвор, надвор. Излегувај од мојата кабина! Излегувај од мојата кабина! Што стана? Дури сега ќе стане. Каде ми се куферите? Си одам. Си одам одовде. Дома, во Сахара уште веднаш. Ама само што допатувавте, не се одморивте ни половина ден. Не останувам ни половина час веќе. И да знаете, моја нога во оваа куќа веќе нема никогаш да стапне, па и 100 години да ме молите. Па зар јас никогаш ќе немам дедо? Ќе немаш, ако продолжиш така да се лигавиш. Добро, што треба да направам? Не знам што би требало да направиш. Јас кога бев внук, знаев што треба да правам. Иако дедо ми имаше 17 внучиња, па едно вика да се шетаме, а другото раскажувај, дедо, третото да играме џамли, четвртото запеј ни, дедо, и така по ред до мене. А на дедо ми му бучи главата и сака да избега, но нема каде. Па се досети и убаво правеше. Штом ќе почнеше вревата, тој ќе ме фатеше мене за рака и ќе правеше сѐ јас што сакав. Зашто бев најмал. Тогаш и јас се досетив, па штом ќе посакав дедо ми да ми исполни некоја идеја, ќе ги наговорев другите да почнат да вреват и се знаеше, најубаво поминував јас. Ете, така правев јас. А ти, како што знаеш и умееш. А, така! Златко, каде ќе одиш? Се сетив нешто, мамичке, брзо ќе се вратам. Добро, каде ви се куферите? Сепак, останете уште неколку дена. Ни една минута. Нејќам веќе да се сретнам на палубата со оној карташки лажго. Збогум! Кога нема друг излез, ќе ве испратам на станица. Ово е тој капетан. Аха. да скокаме по креветите. Што е ова? Во сто силни громови, што е ова? Дедо, купи ми сладолед. Играме морнарица. Слушајте, сите вас ќе ве обесам на катарките. Што треба да значи ова? Мамо, не мешај се во моите работи. Дедо имаше право. Дедо, да скокаме по креветите, да играме со топка, дедо. Не, ај ќе си театар, дедо. Дедо, на шетање, дедо. Да си играме. Јас сакам сладолед. Златко, каде си, Златко? Овде сум. Златко, те молам, нека си одат овие, Златко. Дедо, сакаш ли да ми бидеш дедо? Да бидам дедо? Еј, тоа е уште 10 двоуми. Ајде, друга. Ајде, каубојци. Не, не, не. Не, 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 не. Замолчете, замолчете! Сакам да бидам дедо. Нека оди сѐ во сто ветришта. Ќе ти бидам дедо, само нека си одат овие. Е, па, другари, доста беше. Дедо ми ми вети дека ќе ми биде дедо. Многу ви благодарам што ми помогнавте да си најдам дедо. Здраво, Златко. Здраво. Ајде, здраво. Здраво, дедо. Ајде, пожал, здраво. Златко, дедо ти случајно пак ако престане да ти биде дедо, овде сме. Тука сме. Здраво. Дедо. Деденце. Дедо. Дали многу ми се лутиш? Е, се разбира дека ти се лутам. Не мораше да има олку врева. Прапрадедо мислеше дека мора. Е, тој старец. Дедо, оди си во својата соба, а јас ќе ја замолам мама да ти свари кафе. Е, веќе го вари, но не ќам кафе. Не ќеш? Не ќам. А што би сакал? А што би сакал ти, а? И јас? Па да купиме стап и јадица и да одиме на река да фаќаме риби. Да, да одиме да ловиме. Добро се сети, се гледа дека во тебе има морнарска крв. Ајде. Тигај ја котвата, разви ги едрата и со полна пара напред! Кормата влево! Тргнуваме! О, каков русвај направија, дедо да си играме, дедо да се шетаме, дедо да играме топка. Што се случило овде? Да не се улавил оној стар мореплавец? Не, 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 не. Што се смееш? Што се случило? Чекај, ќе ти објаснам. Но првин сакам на капетанот да му отчитам една. Е, не е овде капетанот. Го нема? Го нема. Капетанот си отиде. Си отиде? Капетанот си отиде, а дојде еден дедо. Не те разбирам. Објасни ми. Кога ќе пораснеш и кога ќе размислиш, само ќе ти се каже правнуче. Правнуче? Каде е мојот праправнук? Зар вие не сте? Не отпатував. Слегов од возот и се вратив. Мојот праправнук да има барем прапрадедо, кога веќе оној мој внук нејќе да му биде дедо. Е, доцна. Вашиот внук отиде со својот внук на река да фаќаат риба. Што велиш? Што велиш, а? Капетанот! Значи, стана дедо! Аха! Напредува мојот внук, а и праправнукот има бистро главче. Се метнал на својот прапрадедо. Ја слушавте емисијата Радио театар за деца. На програмата беше радио играта Дедовиот дедо од Светислав Рушкуц. Превод Михо Атанасовски. Во изведбата учествуваа прапрадедо Тодорче Николовски, дедо Никола Автовски, татко Ратко Гавриловиќ, мајка Зорица Георгиева, Златко Димац Митковски, прв дедо Спасе Нелов, втор дедо Божо Софрониевски и членовите на детската радиодрама Виолета Џолева, Аница Новакова, Кирчо Печијарев, Зоран Јордановски и Наум Панов. Музиката ја компонира Тошо Стефановски. Музичка илустрација Ана Клима, снимател Добривоје Добричиќ, режисер Миодраг Шаурек.